сега да каже нещо, що се думиш, що се умиш. Що да кажам, бе, Филе, бе? Стобарата ми е двайцата овде, во Неврен. Не ви трябва да сте надучен? Абе, кажи се, кажи се, кажи. Готово! Отиде се. И дукенот, и работата се отиде. Се, се. Како? Отиде. Е, так. Па нема ни два месеци како почне. И секогаш кога ќе те прашав како оди работата, уго угоре. И сега одеднеш удол. Абе, се шо беше, се, се, отиде, се. Како се? Беше, беше угоре. Беше. Ама ко почна удол да се... Се пропадна, се пропадна. А, така, се стркала, се удол отиде. Не отиде, туку се стркала. Е, па се стркала, затоа што кога одиш угоре е тешко, а кога одиш удолу, се стркала. Се се истркала, се, ама како јас... се, како се? Ама јас му видев на него, нема послуша, он на мене... Абе, молчи, Шиле, ти дете ништо не знаеш, јас му виках да земе стока од Стојаково, а сега спорти Богородица ќе бър... Тока ќе бакло. Од друго место, ај од Сарамзалино ќе ја не бе. И сега, јас не ме слушам, ми га, таа стока не ја биве, да не ја зиме таа стока. И пропадна. Е, ако де, па не ни е ни прв пат, нема да биде ни последен. Знае тој, тој си знае дека ти е виновен. Не мораш да му кажуваш. Јас тако. Само, сето тоа, било што било. Ама едната мака си носи друга мака уште по-голема. Знам, не ми кажи. И мене тоа ми е најтешко кога ќе помислам. Како ќе му кажеш? Ајде, кажи ми како ќе му кажеш. Тоа како да му кажам? На братот. Да одиме заедно, а? Заедно. Јас би дојдам. Не, ние двајца. Не, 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 не требаш, ти не беше кога ги земав јас парите. Ако ми јас ти ако парам... сакаш, ако сакаш дојди. А не мораш да дојдеш. А јас ке дојдам. Сетики, знам колку ти е тешко, знам дека срамот полесно ќе го носиш, ако го носиме двајцата. Ке дојдам и јас. А ти... јас да идам или да не идам? Не, ти Василе, не, не мораш да идиш сега. Јас ќе чекам вонка. И ми сега, ако сакаш пат, ор ти ги бараше парите на земне. Не ги бараше, тој ги бараше. Тој нека се срами, тој... ако сакаш тој, а ако не сакаш, не мораш да. Тоа си е твоја работа. Ама јас, ум за друг пат у глав треба... За друг пат јас ке ти кажам. Ортак локу с кого да пачам. Тоа сакам да ти го кажам, за друг пат ортак да си бараш от ви. На овој мој, се му оди у долу. Или стои на место. Или удолу, или на место. Угоре, никако да мрдне. И мене кој ми викше, викше, Шиле, се нагоре на мене, ми се нагоре. Ајде да одиме. Ајде да одиме, ајде да одиме, ајде. Да ве слушам, не можам да те гледам, ајде. Ајде. Шо Шиле, ти изикри. Шо Шиле. Добар ден, брате. Добар ден. Ајде, здраво живо, добар ден снова. Здраво живо. А, ајде, седнете. Не седнеме, седнеме. Одамна не сте ми дошли, Јордано. Ела да видиш кој ни дошол. Е, брате, кажи шо макате мачи за арно или за лошо се, а? Ми, за арно. За лошо да е неке, оту има и полошо. Е, не оту знам како... Јас знам. И јас ке речам. За лошо. Вистина има и полошо, ама за лошо. Се отиде удолу. Се стркала. И кучата, и дучено. Се удолу се стркала. Уште ние двајцата да се стркаламе. И да ти се симнеме од врат. Дебе, дебе, знаме. О, кој ни дошо. Добре дојде, бате. Добро те најдов, знам. Добро, ве најдов. Сега да те прашувам што те снашло бадијала, ке те прашувам, брато, ти знам што ќе ми кажеш. Јордано, оди клај по едно кафе за луѓевата. Ова, значи, парите што ти ги дадов, пак не ќе можеш да ми ги вратиш. Ке ги вратиме кога што. А ако не можеме да ги вратиме, пак, ќе ти ја вратиме земјата, што ја добивме во делбата.
Или ми и вака ќе направиме, ќе ти работиме за парите што ти ги должиме. Не. Земјата ќе ја вратиме што ја добивме во делбата. Како остане нешто ќе вратите, ама како тргнало? Бате, с краја било, велки нема и земјата. Велете, напите се. Седи. И сега кажете, што е маката, ништо не разбрав? Или може би немате мака? Абе што да разбира, жено, иста песна е. Да сме здрави и живи. Така да сме здрави. Добро, сега. Чаре, што ќе правиме се? Јас сакав да ни дадеш пак нешто назаем. Тебе, бате, ти текнало, сигурно си се сетил кога си не видел. Абе, шом ве видов, знаев, одма почнав да го барам кесето со парите. И да го одврзам, ама ќе ти давам пари, брате, ова, не велам, не, ама, така медно ти кажам. Шо не ја батериш цела работа, гледаш дека немаш ни късмет, ни среќа, немаш. Се шо, фати, сисуши, да му се, да ми. Ама, креди раце, мислам. Добро бе, брате, јас истото и го реков и на Траја, Траја моја, велам. Ама ај уште еднаш да си ја пробам среќата. Уште еднаш, Трајо... да не бидеме аргати се на стари години. Не ги машини, сина. Ајде, знаеш дека ќе го одврзиш кисето. Ама ми ги арчи, моите пари си ја празни неговата куќа. Ај слушай овој пат. Добро де, колку? Две илјади. Драмо и пусти. Еднаш да е, два пати да е, да побарате. Ама ти цел живот, дай, брате. Ке кини са работата сега. Дай, Боже, да кини се. Добар ден. Зборо ми беше. Аха. Арно, што кинисавме право да купиме од стоката. Зашто какви сме касметли, можевме уште попат парите да ги изгубиме. Ама знаеш што? Немој да купуваш за сите пари стока. Не, остави парите да се најдоти. Што знаеш? Ја, ако не се продаде стоката, нешто да се расипе, нешто. И? Е, така си е да знам. Нема да купуваме стока за сите пари. Зато што направивме не ви така. Видеш што стана? Се отиде не врат. Јабанак, кала ја докркавме. Хајде сега знаеме што да правиме. Хајде. Не за сите. Еде. Ета. Главите ќе ви летнати на двајцат. Парите вам. Ајде, дајте ги парите. Како Бога те молам, Рамио. Како Бога те молам, остај не. Не земајте ги. Деца имаме за гледање. Деца, како Бога те молам. Како Бога те молам, Рамио. Ти бре, маш ти или женат, ја? Ти бе. Се пушташ да зборува таа. Дај ги вам парите. Ти бе, маш ти или си жена. Парите вам. Маш сум. Ама какви пари барате? Не. Ние немаме пари. Немаме. Имате. Сарвиничи ме ние. Не. Луѓе што имаат многу пари, па ете со тие многу пари си се шетаат така. Немаме. По шумата. Немаме пари. Шетате по шумата, ама и ве слушнавме како зборите. Што? Не ги давај сите пари за стока. Не ги давај сите. Дај ги вам парите. Парите. Полека бе. Чекай, сега ќе ви кажам. Парите, јас ги позајмив сега од брат. Чунки, трговијата ми пропадна сета. Се отиде јабана. Јабана. Па сега, ако и вие ни ги земете парите, поарно ќе ми. Дај ли ми од кого си ги земете парите? Дај ги вам парите. Ама како? Како, леле?
сега ќе отидам, ќе се удам во најдлабока катарина. Не, молче, мари. Не, не можам, не можам јас на брата ти научи уште еднаш да му излезам и да речам дај пари назад. Се отидам и се удам. Очека, полека, полека. Молче, мари, молче. Молчи там. Може, некако ќе се разбереме. Добро. Ајде, половина дајте. А другите друг пат, ајде! Третина да им земеме само. Сиромашни луѓе. Третина? Третина! Дај им третина! Добро, греота е, ајде. Третина, третина. Арабио, изброј ги, ако се... Дај да видиме колку имате, ајде. Ајде, и ќе ги поделиме на три дела. Двата за нас, еднио за нас. Па друг пат, здравије! Нека кин, еве, нема, добро. Ајде на три. Друг пат, ако се, не сребете, сите ги ги дајме. Токму, токму, така, една, на три. Дај уште троа, другите соберисите ги ти. Така, така. Да сте живи и здрави, па друг пат здрави. Ида не ме гледам овде, бе, ајде. Не ти кажав јас зошто сум дошел, бе. Тој да, брате, да ти кажам дека парите што ги земав на зем, не ќе можам да ти ги вратам сега. А инаку? А, инаку, ќе ти ги вратев, ама... Како е? Работата? А работата не е лошо. Да, да. Ама, кини са малце. Дај Боже, дај Боже, дај Боже, брате, одарно да не куртулиш. А? Ќе ми ги вратиш парите, кога е работа, кога ќе можеш ќе ми... Ама... Појте, не ми бара. Не. Сакав да ти кажам ова. Кога ми ги даде парите ти, кога тргнав јас, и не купив јас стока со сите пари, туку кога тргнав, ме прес... Не, ништо. Чекай да кажи, што тргна да купуваш стока и са шо, да не ги изгуби парите, попаш? Не. Да не те сретна некој арами? Арам? Не. Арами, не ме сретна, арами, туку сакав да... Слушай, брате, ајде, брате, јас да одам, па друг пат ќе дојдам, пака. Не, так, оди, ајде, бркај работа. И па да ми дојдеш, брате, знаеш ти, мојата куќа за тебе е секогаш отворена. Добро, добро. Што е? Што е пак сега? Кажува и да одам да си го врзам јажето околу вратот. Што да ти кажам? Една третина дизедо арамиите. Една третина дадовме за стока во дуќанот. Третата третина глупција и зеле глупци. Ако мори глупција и зеле? Ти реков ја. Ти реков, воте некија да ги ставиме, воте некија, кај што не може глупци да влезат, а тој не ме позраја. Ох, леле, што ќе правиме сега? Добро, бре, човек. Колку пати брат ти треба да ти каже да не се запакеш со нешто што не треба има? А ти пак, дуќај ќе прави. Е, Арноде, па направи в дуќан. Да направи, ама ти пропадна. Како пропадна? Додека беше кај брата ти. Дојде детето од дуќанот. И? Жива вода влегло во визбата. Сета стока. Сета стока, фирен ми станава. Фирен станава. Леле, сега е готово. Сега е крај. Сега јажето треба да си го врзам околу вратот и готово. Ате, Арно ми велеше братот, Арно, немој ти мене пак да ми го кажуваш да не се ваќам за таква работа. Чунки мене ми било пишано како сиромак векот да го минам. Е, сега можеме да се сториме измекари и јаргати. На толку стока што имавме од татка, од се. Тоа е. Тоа е се, што да правиме? Само уште сега. Само
Уште еднаш. Како не? Да побараме. Не, срамо тај мори. Цел живот на вратот му висам. Јас постар од него. Место јас да му се наоѓам. А тој мене ми се наоѓа. Јас срамот ќе го носам. Јас, ти дојди со мене и само молчи, јас ке зборувам. Јас срамот ќе го носам само уште еднаш. Греот е арга ти да ти се... Добре, ќе одиме уште еднаш. Ама не, тоа си е братовска работа и машка работа. Ти молчи, јас ќе кажа. Ајде да одиме. Ајде, ајде. Аве, брате, ајде, нека биде, ќе мислам, ке ти дадам. Не велам дека нема да ти дадам, имам па ќе ти дадам. Ама, ба, дијала, знам дека нема да ти свршат работа. Немаш късмет, од Бога така ти е дадено толку третата вечер на решниците, рекле ти сиромав да бидеш. Аве, брате, за зборување знам и јас. Знаев ви дека ќе ми кажеш за третјата вечер и сите оние работи што ги кажа. Ама мислиш мене ми е лесно? Јас постар да доаѓам кај тебе помал да барам пари назад. Ама сети ти си велам. Ама затоа сме браќа, имам ќе ти дадам, ама затоа ти велам, немој поеќе да се срамиш да бараш пари бе. Не, види бе брате бе, на веков како што прсти бе не се исти, така и луѓето има и богати и сирома сете. Ти реко? Пате. Ако не сакаш да дадеш, не давај. А за зборување, да ти кажам, нема што да зборуваш, зашто се знаеме. Се кажам. Дао, не реков јас дека нема, не да неќам, ќе ви дадам. Ама не знам дали ќе ви свршат работа, паје. Абе, што да ти кажам, брате, ба дијала ме ги јасиш, бе. Дете, немаш късмет, па ти викам, дете, третата вечер на ресниците, рекле, не ли ти? Само сакам да кажам тоа. Сакам да кажам, да гледаш да си го купиш денот и да поминеш од има и умирачка, бе, брат. Така? Нема на веков кол да му закачиме? Ајде, ајде не мачи ги луѓето. Кога и самиот знаеш дека ќе им дадеш. Ха, бе, добро де. Реков не, не реков не, ќе им дадам. Еве, дојди утре, рано и зутрина, ќе ти ги дадам парите. Така, бе, брате, шо? Да си ми жив и здрав. Така треба. Е, хајде. За Аирлија, хајде да сме живи и здрави. Утре рано. Е, белким ќе кини са работата. Хајде на здраве. Хајде. Хајде, мајка, виси. И шо бара деца васа на мостот? Не можам пари да ги оставам. Ајде, ќе почекам тро, може ќе си заменат. Ете за мина. Хајде. Хајде ги оставам парите. Бреј, што мисла ми дојде сега, бреј? Толку години по мостон поминувам. А никогаш не сум се сетил, мижејки да го поминам, ути, не дај Боже,
еден ден може и да од не видам. Сетне, како ќе минам преку мостот? Еве, сега ќе пробам мижејки со затворени очи. Е, хајде да пробам. Шоп, бе, брат, бе, шоп. Бе, брате, ти? Yeah. Што бараш тука ти? Yeah. Мене да не ме чекаш? Тебе те чекам, бе, брате, бе. Сакав да видам дали ќе сгрешам ако ти дадам пари пак назаем. Yeah. Ете, сакав да видам и видам. Аја, обзрни се таму на мостот да видиш што замина. И што бара онаа торба таму? Тоа е торба со пари, бе, брат. Јас ти оставив за да можеш ти да ја најдеш. Ама ти ја замина. Баш кога требаше, тогаш замижа. Абе, брате, сакав да ти оставам пари за да не треба да ми ги враќаш, да мислиш дека се чужи пари. Разбираш ли? Ама нема среќа, бе, брате. Немаш. Тоа ти прав тука е. Земи си ги парите и да си ги намножиш. Ајде, оди. Не, не, брате. Не ги земам. Лели сум со таков късмет, пак ќе ги загубам. Затоа, брате, ќе те послушам јас тебе. Од сеја занатаму ќе живеам вака. Купи ден, помини. Купи ден, помини. Туку, што да правиме друго? Таква ми била среќата, късметот ми бил толку. Знаеш што велам јас, брате? Земи си ја ти торбата со парите. Белки ќе се намножат, па така и јас ќе видам некој аир. А? Хајде. Хајде. Шо велиш? Така, така, нека би.